сега ја повикувам директорката Дијана Цонева да ги поздрави присутните. Повелете, директорке. Почитувани присутни, драги наши ученици, родители, вработени и пријатели на нашето училиште. Годинава се одбележуваат 100 години од раѓањето на Методи Митевски Брицо, патронот на нашето училиште. Одбележувањето на неговото раѓање се совпаѓа и со 63 годишнината од постоењето на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо. Методија Митевски Брицо, еден од најпознатите организатори и учесник во Народноослободителната борба, е роден на 15 април 1924 година во Делчево, во сиромашно семејство од татко Зафир, занаетчија, бербер, и мајка Зуица, домаќинка. Основното образование го завршува во Делчево, а понатамошното школување го продолжува во Штип и Скопје, каде завршил Правен факултет. Брицо зазема доста високи функции во Владата на Република Македонија. Тој дал голем придонес за развојот на општина Делчево, како и за развојот на образованието во општината. Животот го завршил во 1962 година во водите на Охридското езеро. Од учебната 1961/62 во Делчево се отвори првата средношколска институција во оваа подрачје под името Браќа Миладинови. Името е променето во 1963 во името на правоборецот на Народноослободителната борба од Делчево, Методија Митевски Брицо. Училиштето во учебната 1966/67 година прераснува во училиштен центар за средно образование со отварањето на подрачните паралелки во Македонска Каменица. Оттогаш па до денес, бројот на ученици сѐ повеќе се зголемува. Многу ученици од претходните генерации кои имаат завршено во ова училиште, денес заземаат важни и високи функции, меѓу кои многумина од нив станале професори на филозофскиот, филолошкиот, природно-математичкиот, рударскиот факултет, дипломирани економисти, правници, доктори, офицери и друго. Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо е воспитно-образовна институција со воспоставен систем на демократски вредности што се рефлектираат преку здрава, безбедна, дисциплинирана и стимулативна средина за учење, во која се негува современа актуелна училишна култура и овозможува градење на младите луѓе во интелектуално, емотивно, социјално, морално зрели личности, достојни за почит во општеството. Ние градиме здрава иднина со нашите знаења и умеења. Станавме училиште со современ образовен систем. Заеднички се движиме кон реализирање на нашата визија, да создадеме ефективно и модерно училиште во кое ученикот и неговите потреби ќе бидат во центарот, преку интерактивна соработка помеѓу учениците, наставниците и родителите. Да опстоиме како училиште со здрава клима и пријатна атмосфера за работа, во која ќе создаваме личности со високи вредности, кои ги знаат своите права и одговорности, ќе го негуваме меѓусебното почитување и толеранција и ќе градиме взаемна доверба и почит. Нека јубилејот 100 години од раѓањето на Методи Митевски Брицо ни биде поттик да издржиме и да бидеме посилни, да докажеме дека секое зло со добро се победува. Честит патрон празник на нашето